Здравајте. Позволете ми, скъпи пријатели од општина Берово, да ви поздравя прво с христијанския празник в днешния ден, който празнуват хората от Берово и от община Берово. И да благодаря за поканата на градоначалника господин Пекевски и председателя на Общински съвет Мария Буровска. Искрено се радвам, че сме тук като приятели, за да обменим добрите практики за работа между двете администрации. Разбира се, ние имаме една обща цел – отваряне на граничния премин Клепало, където нещата вече вървят с ускорени темпове и се надяваме в следващите 3 години нещата да достигнат до успешен край. Добар ден и од мене, почитувани гости, почитуван градоначалник и почитувана претседателка на Совет на општина Струмјани. Добродојдовте во Берово, како што кажав, на овој прекрасен ден, Беровска Богородица кај нас во Берово, се радуваме што баш на тој ден сте гости кај нас. Инаку, ние сме презадоволни и ми претставува посебна чест и задоволство што бевме кај вас пред само неколку време, но многу кратко време, и остваривме работна средба во општина Струмјани и чест и задоволство ни е што, еве, повторно сега се сретнуваме, но овој пат вие сте кај нас и ви посакувам уште еднаш добре дојде и да поминеме убав и прекрасен ден овде кај нас. Добар ден и од мен. Благодаря за срещата, която организирахте. Мисля, че нашата дружба трябва да продължи във времето, защото това са две съседни общини, които винаги са били в добри отношения, така че и в бъдеще да продължим да се срещаме и да работим за да осъществяваме заедно проектите, които имаме и при нас, и при вас. Добар ден. Значи, Христос воскресна, навистина воскресна. Сакам да упатам топло добре дојде до гостите од Струмјани, градоначалникот Емил Илиев и претседателот на Советот на општина Струмјани, да укажеме дека соработката интензивна, долгогодишна, по сите основи традиционална, избратиме на општина, веќе ја продлабочуваме на ниво на општинските совети, така да верувам дека тоа ќе биде импулс повеќе во унапредување на односите и унапредување на соработката во иднина. Што е предвидено во рамки на посетата на делегацијата од соседната општина, што ќе се случува, еве, за време на нивниот престој? За време на престојот планираме работна средба која што ќе се одржи во хотел Манастир со почеток од 13 часот и 30 минути. И навечер планираме една заедничка вечера со гостите од Струмјани, со градоначалникот, претседателката и советниците од Советот на општина Струмјани, кои исто така се овде присутни со нас. И за крај, дали може да се очекува, господин Илиев, некој голем проект како што имаше во изминатите години, а да биде заедно во соработка помеѓу двете општини? Разбира се, затова сме и тук. Вече сме аплицирали един съвместен проект с четири общини. Община Берово, община Струмяни, община Петрич, община Струмица. Един наистина хубав проект, свързан с основната идея за развитие на туризма в община Берово и община Струмяни. Така че това е само една част от тези хубави регионални проекти, които ще позволят една добра основа за продължение на развитието на туризма в четирите основни общини. Разбира се, сега върви програмата ИПА Интеррег България Македония 2027 година. Продължаваме да работиме с проектиране и предстоящо аплициране на още няколко проекта, така че нашата соработка, проверена във времето, продължава и наистина съм убеден, че ще се случат хубавите неща за хората от двете страни на границата. Благодарам. Градоначалникот Илиев истакна за идната соработка, јас би сакал да упатам до него срдечна благодарност до општина Струмјани за досегашната соработка, која за потребите на општината и за добробит на сите граѓани на општина Берово во изминатиот програмски период преку програмата за прекогранична соработка беа реализирани два од можни два проекти, колку што може да аплицира една општина. Добивме два проекти, реализиравме, кои беа успешно реализирани и се од огромна корист и значење за подобрување на квалитетот на живот на граѓаните на општина Берово.